Funkcioneri, ambasadori i представници се собраа во Прилеп за да го постават камен темелникот на коридорот 10Д. Таблата за започнување на работите ја откри првиот вице-премиер Артан Груби. Машините, според функционерите, од денеска ќе работат без престан се до завршувањето на работите. Премиерот Ковачевски рече дека министрите во минатото 90% биле од Прилеп и Битола, алудирајќи на министрите на ВМРО-ДПМНЕ, но според него не го направија овој автопат кој, како што рече, го гради неговата влада. Со изградбата на двата коридори, 8 и 10Д, парите на граѓаните ги вложуваме во нивната иднина, во безбедни патишта, квалитетна инфраструктура и подобри конкурентни работни места. Инвестирањето во патиштата е инвестиција во нашата иднина. А првиот вице-премиер Артан Груби одговорницата го поздрави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски со овие зборови. Ниту Мицковски, ниту Свети Мицко може да го запре овој проект. Овој проект продолжува и сите влади, а следната влада секако ќе биде истата која што и оваа денес, ќе го заврши овој проект, ќе ги пресече лентите и сите граѓани ќе се возат по нив. За министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, со коридорите 8 и 10Д се доближуваме до Европа и европскиот пат. Тука и потребата да направиме измени во регулативата, да ја забрзаме и да ја направиме поекономична и поефикасна изградбата на овие автопатски делници од двата наши паневропски коридори. Нашата иднина е европска и преку изградбата и модернизација на коридорите земјава ќе ја доближиме чекор поблиску до европското семејство на развиените земји. Директорот на јавното предпријатие Државни патишта и Упрустеми вели дека изградбата на овие коридори значи отварање на нови работни места и економски раст за 2%. Ова значи отварање на нови 8.000 работни места. Ова значи и раст на брудо домашен производ за 2% годишно во наредните 5 години. Ова значи избор за заокружување на европската патна инфраструктура, ова значи избор на перспективи. Коридорот 10Д е долг 39,5 км, а коридорите 8 и 10Д вкупно се долги 110. Ќе чинат 1,3 милиарди евра. Предвидена е изградбата во 4 делови, а рокот за завршување е крајот на 2027.